Вчена е стручната јавност, за жал, за забавни паркови во Македонија, немаме стручна јавност. Да се разбереме нешто. Ова што го правеше Франко, Франко ми е другар 20-тина години, значи, неговата фирма има проектирано и тоа, мислам дека сите ја проверија фирмата и затоа околу изработувачот на овакво не се дигна никаква галама. Едно од најдобрите фирми во Европа. Такви решенија ќе добиеме и за сообраќајното решение кој што ќе го фати не само забавниот парк, туку ќе го фати стадионот и градскиот парк и зоолошка.